Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготви нашата екипа за денес. Благоја Грујовски сними видеозапис за песната „Сон печалбарски“, која е комплетно авторско дело на неговиот долгогодишен соработник Јане Рафаеловски. Видеото инаку се снимаше во Дебар и Центар Жупа, откаде што и потекнува Благоја, а во соработка со Им продукција. Да шетам, па Брадник да гледам, Жупа да си седам, мамо, среќен да живеам. „Сон печалбарски“ е наслови на песната која големиот фолк пејач Благоја Грујовски ја пее со посебен епитет кон родниот крај, Реканскиот. Токму за оваа песна Благоја деновиве снимаше и видеозапис на прекрасниот пејсажен предел во Центар Жупа. Имено, спотот се снимаше во речиси повеќето селски средини кои се вткаени во овој недопрен планински предел, а Благоја беше пречекуван како голема ѕвезда кај жителите од овој крај. Успеавме конечно да ги снимиме сите замислени кадри, идеи за видеото за песната „Сон печалбарски“, песна посветена на Жупа. И веќе можам да кажам дека имаме доволно материјал и наскоро ќе го видиме и тоа ново издание на песната, видео издание. Инаку, Благоја потекнува од овој рекански крај, поточно од Лазарополе, при што оваа песна има на некој начин посебно место во неговата фонотека, како и видеозаписот од кој очекува преубаво да се вклопи во целата финална снимка. Жупа е многу живописен крај. Се наоѓа помеѓу планината Стогово и Дебарското езеро, во еден преубав амбиент. Во видеото има исто така, се снимени неколку носии, девојки во носии од повеќе места на Жупа, така што очекуваме еден многу колоритен и убав видеозапис. Снимавме на повеќе локации, снимавме најпрво во Папрадник, Голем Папрадник, Мал Папрадник, па потоа снимавме во Коџаџик, снимавме и во Броштица, конечно на крај, а исто така направивме и убави снимки во самото езеро, има едно мало островче. За истакнување е тоа што идејата за снимањето на овој спот е на еден близок пријател на Благоја кој потекнува од селото Папрадник, а живее во Италија, Билким Османовски, македонец кој е успешен бизнисмен. Додека пак како комплетен автор на песната се јавува Јане Рафајловски, долгогодишниот музички соработник и кумашин на Благоја Грујовски. Стогово